Денеска во Кочани на две локации беше поставен штанд за донирање на храна на лица од социјално загрозени семејства. Акцијата започна во 10 часот, а истата се одржува во повеќе градови во државата. Организатори на големата хуманитарна акција е граѓанската иницијатива Мрдни со прст, чиј идеен творец е Асоцијацијата Ајде Македонија. Целта е да се подигне свеста на граѓаните за проблемот со недостаток на храна со кој се соочуваат многу граѓани во нашата земја, како и да се креира можност редовно да се донира храна до нашите сограѓани преку собирање еднаш месечно на десетина тони храна која ќе заврши во рацете на оние на кои им е најпотребна. Во акцијата се вклучи Здружението на Роми Авена, Здружението Ромски центар Романо Вило, Хуманитарната организација Свети Спас, Здружението на хуманитарни цели и активности и Општинската организација на Црвен крст Кочани. По иницијатива на Здружението Ајде Македонија и Мрдни со прст, денеска се организира донаторски настан „Нахрани 10.000“. Ова е национална акција за донирање на храна на одбрани локации во Република Македонија и нејзина цел е дистрибуирање на храна на социјално загрозени семејства, значи на 10.000 социјално загрозени семејства. Ваква акција, како што кажа, се спроведува во повеќе градови во Република Македонија. Во Кочани акцијата започна од 10 часот и ќе трае до 19 часот. Се реализира на два пункта. Едниот пункт е кај плоштадот пред маркетот Тинекс и вториот пункт е кај автобуската станица пред маркетот Жито Маркет. Во Кочани се вклучени, во оваа акција, значи, се вклучени Општинската организација на Црвен крст Кочани, Здружение на Роми Авена, Здружение Ромски центар Романо Вило, Хуманитарна организација Свети Спас и Здружение за хуманитарни цели и активности Одигитрија Виница. Во апелот од организаторите се препорачува сите хумани граѓани да донираат храна која не е лесно расиплива: ориз, грав, сол, шеќер, брашно, тестенини, масло за готвење, грашок, конзервирана риба, супа кокошкина, бисквити, кечап, леќа, конзервирано овошје и зеленчук.